Милион денари за социјални мерки и создавање услови за инклузија и подобрување на положбата на ранливите групи во Македонска Каменица. Оваа сума е исплатена по различни основи на граѓани на оваа рударска општина лани, а меѓу нив се и средствата за 68 новороденчиња родени во општината. 412 илјади денари кои што се дадени за новороденчиња, од кои што влегуваат 68 новороденчиња во општина Македонска Каменица. Имаме дадено околу 280 илјади денари финансиски средства кои што поминале како одлука на Совет за тешки оперативни зафати или за лекување во странство и на 450 илјади денари финансиски средства кои што се дадени како еднократна парична помош до износ од 3000 денари за лица кои што живеат во тешки социоекономски услови, како и до 6000 денари за лица кои што имаат здравствени проблеми кои што им се потребни за упатување на некаков специјалистички преглед или за некое краткотрајно лекување. Оваа сума од милион денари за проекти од областа на социјалата, општината ја планира и за оваа 2017. Паралелно и со многу другите акции кои што ги водиме со нашите поддржувачи, спонзори и соработници, како што се Рудникот Саса, Здружението на пензионери, нашиот културно-информативен центар и невладините организации кои што ги имаме во нашата општина. Така да, нашата општина покажува посветеност за сите проблеми со кои се соочуваат граѓаните, се со една единствена цел да ги подобриме условите за живот и за функционирање во општина Македонска Каменица. Инаку, од областа на инфраструктурата, Македонска Каменица најавува продолжување на градежниот тренд и во 2017. Меѓу капиталните инвестиции е изградбата на новата атмосферска канализација во централното градско подрачје и изградбата на нова фекална канализација во делот од општината, така наречен Стара Каменица. Вредноста на овој проект е околу 16 милиони денари.